Под мотото «Враќање на корените» се одржа 28-то издание на Макфест. Настапија 24 изведувачи, од кои за 6-мина нема финале. На денешниот прес беа соопштени имињата на оние кои продолжуваат понатаму. Под број 1. Боби Серафимовски, Љубовта Лузни остава, Коки Петрушев изведува. Број 2. Александар Масевски, наслов за крај, исполнува Игор Митровиќ. Број 3. Ѓорѓи Крстевски, за секогаш ти, исполнува Сања Левкова. Број 4. Дејан Тасев, река, исполнува авторот. Број 5. Кристијан Габровски, празни булевари, Маја Вукичевиќ. Број 6. Григор Копров, наслов «Застани», Боби Мојсовски. Број 7. Владимир Дојчиновски, Дојчин, не, не, да, да. Број 8. Јован Јованов, во твоите раце, Љупка Најдановска. Број 9. Панче Илиев, ти простив уште тогаш, исполнува Ѓорѓи Димитров. Број 10. Горан Милошевски, наслов «Сенка», исполнува Горан Милошевски и Огнен Јанески. Број 11. Јован Јованов, «Можеш ти без мене», исполнува Ангела Русо. Број 12. Митко Јовановски, «Ти немаш срам», исполнува Ивана Миланова. Број 13. Кристина Арнудова и Бојан Трајковски, «Земи ме», исполнува Кристина Арнудова. Број 14. Роберт Поп Димитров, «Почеток и крај», исполнува групата No End. Број 15. Игор Цветковски, «Како да те украдам», исполнува Мартинијан Кириловски. Број 16. Илија Ќосевски, «Наслов боли», исполнува Панче Илиев. Број 17. Константин Котевски, «Не ме познаваш», исполнува Марија Бунда. И број 18. Ристо Самарджиев, «Врати ми го сонцето», исполнува Александра Јанева. Морам да кажам дека и гласачите биле педантни, имавме само 6 неважечки ливчиња, што е за изненадување. Немавме никакви вулгарни зборови како што се случува на политички избори. Тоа е добро. На првата вечер дебитираа многу надежни музичари, исполнети со многу очекувања. Песната се вика «Љубовта лузни остава», работена е од тимот на Боби Серафимовски и он ја напиша музиката и аранжманот, со оглед на тоа дека и текстот е од Огнен Неделковски, преував е текстот и очекувам да биде добро прифатена оваа песна. На Макфест оваа година сум прв пат, имам 20 години и се надевам дека добро ќе бидам прифатен од публиката, од страна на колегите, нормално. Јас сум многу задоволна и од поддршката што има околу мене и публиката, мислам дека и се допадна песната, јас сум многу задоволна. Кажи ми, дали очекуваш влез во финале? Па искрено да, и се надевам ќе влезам, да. Кога е во прашање видеозапис за оваа номера, што ќе се случува? Па дај Боже се да биде како што треба, зошто да не, зошто да не. Ко овој вечерашен настап на Макфест ќе го промени твојот живот? Па, секој настап на ваков јавен настан, особено еден фестивал како што е Макфест, сепак се работи за еден реномиран фестивал, нормално променува нешто. Сите знаете околу како беше, што беше коментари, нормално, само на позитивно може да го промени овој настан мојот живот. На ова 28-мо издание на Макфест се представија и веќе докажани музички имиња. Маја, морам да ти кажам дека изгледаш прекрасно оваа вечер. Кој се погрижи за твојот изглед? Ателје Кокев за фустаната, за шминката и фризурата е оној дечко таму кој што се вика Даниел, можеш да го снимиш и да го видиш. Значи, ту секаде е со мене и не можам да живеам без него. Маја, долго време те немаше на македонската сцена. Што се случуваше со тебе во овој период од 2 години?
Па издавав по една песна годишно, но морам да ви признам дека не чувствував, ете има периоди кога мора малце да се одмориш и да ги наполниш батериите и морав малку да останам нели понастрана од сцената за да можам свежа и нова повторно да се вратам со нова енергија, со нови искуства да отпеам. Ете, да не биде сето тоа нели рутинизирано, сепак не треба понекогаш малку одмори да се дистанцираме и да ги наполниме батериите. Кристијан Габровски ми понуди прекрасна балада, за мене прекрасна, се надевам на вас дека ќе ви се допадна и се надевам дека ете, ќе биде барем блиску како зборови. Сега ни преостанува да чекаме, да видиме и да слушнеме која ќе биде најдобрата тројка во финале.